Институционално направивме национална стратегија за сајбер безбедност, каде што ги детектираме оние, би кажала, хибридни закани и отвораме врата за можност за дополнување на подзаконска рамка, која што навистина ќе ни биде од исклучителна важност или ќе можеме да ни биде патоказ по кој што ќе започнеме да се движиме. Дополнително, морам да кажам дека формиравме една, би ја нарекла, неформална работна група со претставници од навистина исклучително важни институции, кои што започнаа да ја работат оваа тема, односно странското мешање и манипулацијата со информации, и клучното што ни беше тука е да видиме колку институциите во Македонија навистина знаат што значи оваа тема. Дали ја правиме онаа разлика помеѓу дезинформација и лажна вест, или дали навистина знаеме што значи овој, би кажала, нов феномен на кој што мораме сериозно да одговориме. И сега, откога ги правиме овие работи, јас би кажала дека следниот чекор би било целокупната оваа работа можеби да ја институционализираме, односно да го воспоставиме она едно координативно тело кое што навистина ќе ги следи сите работи и ќе може да биде во тек со состојбите, затоа што и од експертите можевме да слушнеме дека сѐ уште го нема оној најдобар модел кој што ние треба да се стремиме. Туку треба да ги видиме сите пракси, сите состојби, да го видиме и нашиот сопствениот домашен контекст, за да можеме навистина да воспоставиме нешто што ќе биде функционално.